Да, се враќаме во студиото, како што најавивме, тука е господинот Илија Николовски од Партијата на пензионери. Господине Николовски, добре дојдовте во Студио 10. Добро ве најдов и благодарам на поканата. Кога ќе почнеме со вас, со ова што се случува околу пензионерите, ќе зборуваме и за политичката ситуација, за сето она што е актуелно, се разбира. Власта се пофали дека над 340.000 пензионери во државата добиваат за 2500 денари повисоки пензии, покачувањето е линеарно за сите пензионери, велат дека ова е големо подобрување за разлика од порано. Па еве, вас ве прашувам дали е така. Прво, благодарам на прашањето, па прашањето е многу интересно, вака не само за Македонија, него и за регионот. Ние како партија на пензионери го поддржавме ова решение, меѓутоа како ад хок решение. Затоа што државата е должна да ја обезбеди на пензионерите пристоен и достоен живот за време на целокупното нивно старење. Ние стварно имаме еден голем дисбаланс измеѓу минималната пензија и минималната плата, измеѓу просечната пензија и просечната плата. Тој дисбаланс беше веќе доста нарушен и со оваа линеарно зголемување тој дисбаланс се намали и сега за прв пат после 15 или 16 години имаме просечната пензија да е 60% од просечната плата, за што се партијата на пензионери цело време залагаше. Минималната пензија сега околу 70% односно на минималната плата, за што се исто така ние залагаме. Меѓутоа, на долгорочен план, оваквото решение нема, прво, нема економска оправданост никаква, второ, нема ни правна оправданост. Меѓутоа, правна оправданост владата може да го Да смени да го смени законот и тоа го и направија. Меѓутоа, веќе увидоа дека тоа е неодржливо, затоа што ја нарушува стабилноста на пензискиот фонд, а државата е должна да обезбеди, за што и ние како партија се залагаме, да обезбеди стабилен пензиски фонд и одржливи решенија. Го увидеа тоа, таа грешка, или како да кажам, дека е тоа неодржливо, тоа имаше реакции од Меѓународниот монетарен фонд и од 1 септември се враќа старото решение. Е сега, ние како партија согледавме, а мислам дека и пензионерите и граѓаните согледа, дека и овој модел не е најдоброто решение. 50% од растот на платите и 50% од трошоците на живот. Затоа што секој пат тој сооднос не е поволен за пензионерите, затоа што пензијата не смее да, односно пензионерот не смее да изгуби неговата куповна моќ. Тоа значи, ако цените повеќе растат во однос на платите, онда тој сооднос треба да се мени. И токму затоа ние како партија се залагаме да се изврши едно редефинирање на положбата на пензионерите, во врска со тоа да Собранието донесе една резолуција која треба да биде сеопфатна, резолуција која не би било македонска измислица, него такви резолуции постојат при Обединетите нации. Значи, на пензионерите треба да им се обезбеди достојно старење, да не биде тоа, да не постои генерациски јаз измеѓу младата популација и пензионерите, затоа што во денешните услови се повеќе и повеќе имаме старење, така да некои предвидувања, европски па и светски, Македонија е во тие рамки и некаде околу 2050 година ние би имале 30% население над 65 години. Тоа не значи дека таа генерација постара дека не може да придонесува како што беше досега, него напротив, треба да им се овозможи постојано и на нив пристап до образованието, да им се овозможи пристап до одредени работни места. Тоа значи дека можат пензионерите да се промени законот за работни односи, како што оваа влада сега го подготвува. Ние како партија на пензионери три пати јас во собранието поднесував промена на законот на ПИОМ, тоа е член 148, каде е регулирано. Кај нас има така едно, мора да бидам вулгарен, едно многу глупо решение. Вика, доколку се вработи пензионер, пензијата става во мирување. или во земјата или во странство. Ако инвалид се вработи, губи право на инвалиднина. И јас поставав така прашање, викам, како, ево, хипотетички, некој пензионер во тоа време кога поставав пратенички прашања, има 12.000 пензија. И се вработи во агенција за, односно за обезбедување. Во тоа време платите беа во агенциите за обезбедување 12, 13.000, значи 12, 13, 25.000. Дали со 25.000 тој ќе се вработи? Дали треба пензијата да ја стави во мирување со тие 12.000? Не. И затоа постојат решенија. Едно од решенијата е, на пример, како што сега предлага владата, иако не е најдоброто тоа решение, да можат пензионерите да работат до 4 сати и истовремено да им тече пензијата. Второ решение, да може после 65 години, ако некој сака да работи и може да работи, да остане да работи, да си прима полна плата и 50% од пензијата. Значи, може да се најдат многу модели околу вработување на пензионерите, да може да придонесат. Зошто е стравот, еве, да можат пензионерите да работат целосно, доколку сакаат, бидејќи знаеме дека има многу држави каде што постои тоа решение. Апсолутно. Имаме и во нашето соседство такви држави каде што може. Па јас тоа цело време го имам. Што е проблемот, еве, зошто, кои се аргументите? Аргументите беа некое глупо решение дека пензионерите ќе спречуваат вработување на помладите. Меѓутоа, ево, се покажа дека ние имаме сега толку голема потреба од работници, а пензионерите, иако некои работат, а фактички не можат да работат. Ево, да ви кажам еден пример. Прашам газдите на Национал ресторанот, викам, зашто го затворивте Буке, тоа исти газди, вика, немаме келнери. А имате млади пензионери кои заминале, кои одат во странство. Таму се даде соодветна. А младите не сакаат да работат. А младите не сакаат. Значи, треба на таа сребрена генерација или бели коси да им се овозможи да може, кои се здрави, кои се способни, да може да работат. И истовремено треба на нив, иако имаме ние сега некој универзитет за доживотно учење, треба да им се овозможува да се дообразуваат пензионерите, на пример, да од економска гледна точка да сватат што е втор пензиски столб, што е трет и така натаму. Информатички да се образуваат, па и учење на страни јазици. Значи, постојат многу, многу начини на овозможување на пензионерите да работат и да се вратам на тој сооднос, се покажа дека не е соодветен. На пример, Словенија има 60 према 40 тој сооднос. Зависи, ако, на пример, платите побрзо растат, онда ќе тој во корист на пензионерите 60%. Ако цените побрзо растат, се менува 60 према 40, не 50 према 50. Хрватска сега предлага нов закон 85 према 15. Ево и Хрватска предлага сега да се овозможи на пензионерите да можат да работат, донесуваат нов закон, веќе во постапка во Собранието, така да ние тие работи треба да ги прифатиме и викам да се редефинира односот на државата кон пензионерите. Имаше уште една забелешка во однос на ова линеарно покачување што беше направено сега, што вие велите ад хок, и веројатно ќе остане ад хок, дека тоа не е праведно кон оние кои плаќале повисоки придонеси во текот на работниот век. Да, јас го тоа образложував, мислам, во ова студио пред 9 месеци. Да. Тоа воопшто не е затоа што некој придонесувал со големо вложување во пензискиот фонд, 40 или 45 години, некои тие ги нарекувам интроманите, работи 15 години, стекнува право на пензија, на минимална пензија и стекнува право на здравствено осигурување. И се договараат со газдата, вика, јас и понатаму ќе работам, јас болно случаеви такви знам, ќе земам, ќе ми даваш на рака и после, кога заминува во пензија, и тој сака, на пример, да има исто зголемување на пензиите, како што имале тие кои придонесувале со големо вложување во пензискиот фонд 40 или 45 години или 35 и натаму. И сега хипотетички, да попластично да им објасниме дека е неодржливо. Тоа значи, на пример, јас имам 10.000 евра акции, вие имате 1000 евра. И после сакате исти да, исти процент на дивиденда да земам. Или има изведено пресметки, на пример, тоа е со 20.000 и 12.000 пензија. Некој заминува со 20.000 пензија, некој заминува со 12.000. Инфлација во државата 10%. Во старт разликата е 40%. После 15 години таа разлика доаѓа 20%, после 10 години разликата доаѓа некаде како околу 6%, со тек на времето, тоа значи дека универзитетски професор или некој поранешен министер треба на крај да имаат иста пензија како земјоделец ако подолго време живеат. Иначе, вака морбидно, кај нас во просек е сега на животот е 72 години, така да не користат многу сите долго пензија. Да. А и исто така ние се залагаме да се промени и процентот на семејна пензија. Сега е 70%. Ние предлагаме да тоа биде на 80%. Во некои земји има и 100%, затоа што трошоците остануваат исти. И има многу, на пример, околу здравствената зашита, на пример, предлагаме промена околу матичниот лекар. На пример, летно време пензионерите одат на село. Може да се задржува 3 месеци. Зашто да нема матичен лекар и во соодветната општина каде што оди? Се бореме за зголемување на листата за позитивни лекови. Оваа влада сега успеа да поправи оваа ситуација, иако беше, да бидем искрени, претходната влада беше веќе тоа решение беше готово, затоа што ние беме единствена земја во Европа каде што позитивната листа не беше променета на 15 години. Како партија исто така многу оштро реагираме околу цените на лековите. Во Македонија, ако погледаме во односу на регионот, најскапи лекови ние имаме. Поевтини се и во Србија, и во Бугарија, и во Грција, и во Косово и така натаму. Значи, има многу прашања кои треба да се редефинираат и околу ова, и околу домовите за стари лица, на пример, треба да се изградат нови, да се овозможува на пензионерите активно, кои сакаат да се бават со некоја активност. Ние во Скопје го имаме тоа Дареџан бас, меѓутоа тоа не е доволно. Приватните пензионерски домови треба да се контролира дали се задржани одредени стандарди кои треба да се почитуваат. Ние знаеме дека во многу приватни домови има малтретирање на пензионерите, им наплаќаат вака високи цени, меѓутоа, од друга страна, имаме и психичко, па и физичко малтретирање со тоа веќе Да, за жал. За жал, така е. Сега беше јавноста потресена од оној случај на геријатрија, каде што е приведен директорот, каде што барал 100.000 евра за да го смести човекот во институција. Замислите, сега, ако е веќе околу партијата на пензионери со неколку соопштенија, ние издадовме соопштенија уште пред случајот во Кочани, дека апсолутно сме незадоволни од борбата против корупцијата и организираниот криминал. Значи, за жал, во оваа наша држава корупцијата постана систем на живење. Ја вчера со еден овака пензионер, мој колега, разговараме, ја му кажувам дека јас во животот немам дадено некако мито нити на никој и да ми побара некој дека би го пријавил. Он вика, јас имам даван. И кажува случај на некој, не кажа на кој директор му дал 250 марки во тоа време. И вика, он се налути, вика, не, не, не треба, ево ти ги враќам. И вика, кога со брат ми седнуваме во кафана, гледаме плик, отвараме 500 марки. Вика, он помешал пликовите. Значи, постана најнормален начин на живење, дека ништо не може да завршиш без мало подмитување. Јас сум апсолутно против, нити сум барал, нити сум давал. И кажувам отворено на сите колеги, кажувам на мене да ми побара некој, ќе го пријавам. Да, така би требало да биде кај сите, но за жал не е така. Еве, кога веќе зборуваме за корупција, за она што се случува, за актуелните случаи, тоа е во Кочани, еве, случајот кој сѐ уште ја бранува јавноста, видовме проширување на истрагата, како што велат надлежните, 50 и нешто луѓе, физички и правни лица. Она што го забележуваат дел од познавачите, од аналитичарите, е дека истрагата се шири временски наназад, па еве дојдовме до 2012 година, до Валон Сарачини, кој бил министер во тоа време, но не се таргетираат актуелните функционери, актуелните министри. Па сега прашуваат, како може некој кој бил министер за економија во 2012 да е виновен за ова? Може би е, може би не е, не знаеме, но да не е актуелниот министер за економија, кој веќе скоро година дена е на таа функција. Одлично прашање. Ние во врска со тоа, пред минатиот вторник имаме состанок на извршниот одбор на партијата. И разговараме на таа тема. И издадовме соопштение едно, односно апел, не соопштение, апел до владата и до Собранието на Република Македонија. И во тоа кажавме дека ја поддржуваме енергичната борба на владата во борбата против корупцијата, организираниот криминал и очекуваме од резултати и така натаму, врз основа на докази, очекуваме да не биде селективна правдата. Ја сега не можам да кажам, меѓутоа мислам дека има оправдано реагирање на одредени субјекти. Не може, на пример, актуелните полицајци кои биле таа вечер таму или актуелните дежурни на смена и така натаму, да не бидат одговорни. Затоа за секој настан, поголем настан, се врши безбедносна проверка, односно не проверка, него безбедносна проценка, дали постои ризик или не постои. Не може на еден таков настан кој знаеле сите, да не постои безбедносен ризик. Према тоа, полицијата морала да реагира на одреден начин, да превенира, ако, на пример, не може, ако се користат пиротехнички средства, за користење на пиротехнички средства се бара одобрување. Ако вика дека имало полицајци внатре, а почнале да се користат пиротехнички средства, полицајци требале да реагираат. Меѓутоа, како што гледаме, 13 години или колку, никој таму не извршил контрола. Не може да ги ослободиме и тие што веќе биле, ако има последици. Меѓутоа, ако нема последици, ја не сум правник сега, не можам да кажам, меѓутоа, немало последици, меѓутоа, длабоко сум уверен дека сите кои на одреден начин имаат свој удел во ова, треба еднаш за секогаш да се даде една, со тоа се дава една јавна опомена на граѓаните на Република Македонија дека нема да се толерира понатаму. Сега ќе видиме како. Јас многу често го повторувам дека оваа влада има историска шанса да покаже резултати во борбата против корупцијата и организиран криминал. Дали тоа ќе го искористат, а имаат таква шанса. Ние во тоа соопштение рековме дека ние сме за преиспитување и други слични случаи, него, али не само од, овака, од политичка гледна точка, него ако има нови докази, а не сега како што некој бара и Лескарци, Дурмотурс и така натаму. Ако има нови докази, може тоа да се преиспитува. Меѓутоа, ако нема нови докази, нема преиспитување. Понатаму, ние во нашето соопштение, тоа што сум го ја и многу пати барал, да се преиспита потеклото на имотот на актуелните функционери. Меѓутоа, што не верувам дека ќе има политичка волја, ја тоа прашање го имам повеќе пати поставено, да се испита потеклото на имотот на сите досегашни функционери, од каде му толку имот. Тоа е многу лесно да се види дали некој поштено заработил плата или не. Имам јас овака да една пресметка изведувам, викам, некој има 40 години работен стаж. Тоа се 400 по 12 месеци, 480 месеци. Нека зима по 1000 евра плата. Да, тоа се 480.000 евра. Трошел и така натаму, а ето, да речеме, 300.000. Остануваат уште 180.000 евра. Па нека и по 2000 евра. Ако гледаме се што има, но кој треба да докаже од каде е тоа. Меѓутоа, дали ќе има политичка волја, не верувам. Меѓутоа, треба тоа постојано да се зголемува. Исто во тоа соопштение ние, односно апел, апелираме до владата, до пратениците да се донесе закон за минимална пензија, зашто ние многу инсистираме околу тоа донесување на тој закон за минимална пензија. Да, имаме минимална плата, а немаме минимална пензија. Ако ние имаме закон за минимална плата и ако има одреден сооднос, владата има можност да повремено реагира и тој сооднос да го одржува. Пари за тоа има, некои поставуваат од каде пари. Пари, пензискиот, односно владата, секој пат партиципира во ПИОМ, во тие пари кои партиципира владата, од тие пари може да влијае на да нема таков дисбаланс, односно расчекор измеѓу минималната плата и минималната пензија. Но тоа не е нормален. Ние тоа сме го прифатиле некако како нормална појава, одамна е така, да, душа, не е тоа нешто ново, дека владата партиципира во ПИОМ, дека ПИОМ не е самоодржлив фонд, но тоа, ако сме се навикнале, не значи дека е нормална ситуација. Тоа не е нормална ситуација, ако сега веќе гледаме зашто е ПИОМ во после осамостојувањето, односно променувањето на нов систем, во тоа време 15% од акциите во државата ги имаше ПИОМ. Меѓутоа, каде од тие отидоа пари, тие се потрошија, така да ПИОМ не може сам да се одржува никако без партиципација на државата, иако ние не сме единствена држава, нема држава која не партиципира во ПИОМ, меѓутоа зависи каде и колку. Ова сега моментално, односно да кажам, оваа актуелната власт наследи 33% минус во ПИОМ. Меѓутоа, претходната влада, кога дојдоа на власт, беше минус, фондот беше во 49%. Значи, не може да се вадат дека е многу голема, вака, голем минус бил во ПИОМ, затоа што никој пат во подобра кондиција не бил ПИОМ. Меѓутоа, со ова линеарното зголемување за година дена сега имаме 34% е во минус, се на крајот некои предвидувања има дека на крајот на ова 2025 ќе биде 36,7%. Да, добро, и за крај, сѐ уште не почнале да исплаќаат приватните пензиски фондови, тие исплаќаат, но не во голем процент. Тој процент треба да се зголемува, ми се чини дека 2030 веќе треба да биде. 35-та, мислам. 35-та, целосна, веќе да функционираат, да речеме, целосно како што се замислени. Ова сѐ уште не знаеме како ќе функционира, бидејќи има пресметки дека таму пресметката за пензијата ќе биде помала. Таму има пресметка, има многу шпекулации, за жал, јас не сум баш многу сигурен како тоа ќе изгледа, меѓутоа едно е сигурно дека со почнување на исплатата од приватните фондови, дека ПИОМ ќе се намали притисокот. Врз ПИОМ ќе се намали притисокот и ќе се стабилизира. Тоа е сигурно. А сега како ќе биде процентот, тоа ќе видиме. Да. Како и сѐ друго кај нас, неизвестност, па што ќе добиеме на крај, тоа ќе биде. Да, некако ни останаа доста теми, но немаме веќе време. Ќе оставиме за некое идно гостување, господин Николовски. Нема никаков проблем. Да. Јас очекував дека и околу актуелната политичка ситуација, безбедносна ситуација во светот, дека ќе Па да, требаше, но некако доста се задржавме на пензиите. Ајде за тоа ќе направиме една посебна емисија. Нема проблем. Може така, да, вие сте и поранешен генерал, тоа сите знаат, тоа ви е специјалност. Ви благодарам. Благодарам јас. И со ова го завршуваме ова Студио 10. Почитувани гледачи, ви благодариме на вас на вниманието и на довербата. Останете со програмата на Телевизија 24.